Во дневникот на регионалната телевизија У2 ќе гледате. Чест е да се биде шеф на мисијата во Брисел, истакна новиот амбасадор на Република Македонија во Брисел, Александар Николовски. Електронската Шенген виза од 2020 година ќе чини 5 евра. Едицијата Црните страници на УДБА ќе ја доживее својата промоција пред Охријани. Изборната кампања за предремените избори за пратеници во собранието на Република Македонија, закажани за 11 декември, ќе започне на 21 ноември со општа државната изборна комисија. Лајонс клубот Лихнидос на 8 декември, кога се обележува денот на Свети Климент Охридски, патрониот празник на Охрид, ќе постави спомен плочи на камбанаријата на црквата Света Богородица Перивлепта и на дрвото кое што е познато како кочеџик. Средношколците најзаинтересирани за изучување на една година од своето образование во Америка. После нив доаѓаат студентите кои што се заинтересирани за целосни постдипломски студии во Америка. Национална конференција за развој на политика за младинска работа. Општинската организација на Црвениот Крст од Охрид започнува со своите активности по повод неделата за грижа на старите лица. Заживува манастирот Свети Ѓорги Победоносец во Мала Речица. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме денеска. Покрај нив и избор на веститот, светот и спортот, започнуваме со трите топ настани кои што го одбележа денешниот ден. Голема е честа да се биде шеф на мисијата во Брисел, вели новиот амбасадор на Македонија во Брисел Александар Николовски. Камбанаријата и кочеџикот кај Перивлепта ќе добијат спомен плочи. Жестоки немири во Грција против посетата на Обама. Останете со нас, почитувани, првиот дневник на регионалната телевизија О2 во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Чест е да се биде шеф на мисијата во Брисел, истакна новиот амбасадор на Република Македонија во Брисел, Александар Николовски. Позицијата Николовски треба да ја превземе во втората половина на јануари или првата половина на февруари. Николовски пати честитка и до Андреј Лапавцов за, како што кажа, одличната работа која што е направил во изминативе скоро 5 години во Брисел. Голема чест е да се биде шеф на мисијата во Брисел, истакна пратеникот Александар Николовски, кој што е нов амбасадор на Република Македонија во Брисел. Се работи за исклучително значајна дипломатска мисија, каде што Република Македонија е директно представена во Европската Унија и во Европската Комисија и во сите институции кои што се во надлежност на Европската Унија. Стратешката цел на Македонија е многу јасна. Тоа е членство во Европската Унија. Македонија од 2005 година е земја кандидат за членство, а од 2009 година континуено добива препораки за почеток на преговори за членство со Европската Унија. Знаете дека поради грчкото противење не можеме да ги почнеме овие преговори. Николовски појасни дека согласно процедурата, после добивањето на официјалната потврда, треба да се започне постапката по формирањето на новиот состав на собранието, да се одбранат тезите во Комисијата за надворишни работи и после тоа следи упатувањето, што значи некаде во втората половина на јануари или првата половина на февруари би требало и официјално да ја превземе позицијата. Во овие исклучително значајни и турбулентни моменти, би рекол, и во Европа, а значајни моменти и во Македонија, се надевам дека најдостојно и најдобро ќе можам да ја представам Република Македонија и сите нејзини граѓани и сите политички субјекти во Македонија без разлика од која политичка провиненција доаѓаат. Николовски упати и честитка до Андреј Лепавцов за, како што кажа, одличната работа која што е направи во изминативе скоро 5 години во Брисел. Сметам дека имавме еден исклучителен дипломат кој што достојно ја представуваше Македонија и секако би сакал да се заблагодарам на Министерството за надворешни работи, на Министерот, на Владата на Република Македонија и на Собранието за поддршката, рече Николовски.
Европската комисија денеска и официјално предложи воведување Европски систем за информации за патување за авторизација со кој што во иднина македонските граѓани, но и државјаните на сите земји што ќе имаат безвизен режим кон Европската унија, ќе мора да пополнуваат пријави каде и зошто патуваат во некоја од земјите членки на унијата, за што ќе мораат и да платат по 5 евра. Електронска Шенген виза од 2020 ќе чини само 5 евра, како што јавува дописникот на МИА од Брисел, откако Европскиот совет и Европскиот парламент како колегислатори ќе го усвојат овој систем, тој би требало да стапи на сила од 1 јануари 2020 година. Безбедноста на Европа е постојана тема од почетокот на мандатот на комисијата на Жан-Клод Јункер. Во својот неодамнешен говор Јункер најави дека до ноември Европската комисија ќе предложи Европски систем за информации за патување и авторизација. Се работи за автоматизиран систем кој ќе утврди кому ќе му биде дозволено да патува во Европската унија. Предлогот на Европската комисија да се воспостави овој систем е првата испорака на акциските приоритети што се идентификувани во патоказот од Братислава. Според неформалната влада на унијата, ЕТИАС ќе биде автоматизиран систем создаден за да се идентификуваат сите ризици поврзани со посетителите на Европската унија што патуваат без визи во Шенген зоната. Од Еврокомисијата потенцира дека предлогот за ЕТИАС не е виза, односно повторно воведување на визен режим кон Македонија и сите балкански држави и другите земји од третиот свет, со кои Европската унија има договор за патување без визи. Државјаните на земјите од визната либерализација се уште ќе бидат во можност да патуваат без визи, но од нив ќе се бара како задолжителен услов за влез во Шенген зоната да добијат дозвола за патување пред да отпатуваат. Според Европската комисија, во моментов надлежните граничари и органите на прогонот имаат малку информации за оние кои се ослободени од визи при патувањето во ЕУ, додека тие имаат информации за луѓето што патуваат со визи. Со ова, според комисијата, се обезбедува дека сите посетители ќе бидат проверени пред нивното пристигнување во Шенген зоната со издавање потребно важечко одобрение за патување на сите државјани на трети земји што уживаат безвизен режим. ЕТИАС и ЕС ке дела заедничко складиште на личните податоци на државјаните на трети земји со дополнителни податоци од апликацијата преку ЕТИАС и евиденцијата од влез-излез системот. Тие ќе бидат поврзани со заедничка и единствена датотека за идентификација. Едицијата Црните страници на УДБА ќе ја доживее својата промоција пред Охријани. Низ 13.000 страници испишани се голем број судбини, животи на наши предци, луѓе кои што ги познаваме, кои што ја доживееле сличната судбина со нашите блиски, истакна на денешната пресконференција раководителката на подрачното одделение на Државниот архив Славица Јанковска по повод Охридската промоција на едицијата Црните страници на УДБА. Промоцијата на едицијата ќе биде утре во големата сала на Центарот за култура Григор Перличев со почеток од 14 часот. Едицијата Црните страници на УДБА содржана во 9 тома, од 16 книги и 13.500 страници, во себе ги содржи досиејата и личностите кои биле предмет на обработка од УДБА. Како што истакна раководителката на подрачното одделение на Државниот архив во Охрид Славица Јанковска, оваа едиција допрва ќе треба да се представи како историја која ќе треба да се проучува. Оваа капитална едиција на документи, создадена под водство на нашиот директор доктор Филип Петровски и неговиот тим, има огромно значење не само во македонската историографија и документаристика, туку и во целокупното обшествено живење. Како што посочи Јанковска, низ црните страници на УДБА се отсликани голем број на човечки судбини, животи на наши предци и луѓе кои ги познаваме. Во едицијата преку користење на направените извештаи од тајната полиција е опфатен периодот од 1945 до 2000 година. Црните страници на УДБА слободно може да се представат како историја што допрва треба да се проучува, истражува, дополнува и негува. Промоцијата на едицијата Црните страници на УДБА ќе биде во четврток на 17 ноември во 14 часот во големата сала при Центарот за култура. Едицијата може да се најде во продажните места како и во Охридскиот архив.
Изборната кампања за предвремените избори за пратеници во собранието на Република Македонија, закажани за 11 декември оваа година, ќе започне на 21 ноември, соопшти Државната изборна комисија. Од понеделник почнува изборната кампања. Од Државната изборна комисија подсетуваат дека од денот на распишување на изборите се до почетокот на изборната кампања радиодифузерите и печатените медиуми не смеат да емитуваат, односно да објавуваат платено политичко рекламирање. Од денот на распишување на изборите се до нивното завршување, радиодифузерите, печатените медиуми и електронските медиуми, интернет порталите, не смеат да емитуваат, односно да објавуваат реклами финансирани од буџетот на Република Македонија, од буџетите на општините и на градот Скопје и на сите други лица на кои со закон им е доверено вршење јавни овластувања, се вели во соопштението од Државната изборна комисија. За прекршителите на овие одредби Државната изборна комисија ќе иницира поведување со одветни постапки согласно своите надлежности. Висината на глобите за ваквите прекршоци се определени во членовите 181 и 182 од изборниот законник. Лајонс клубот Лихнидос на 8 декември, кога се одбележува денот на Свети Климент Охридски, патрониот празник на градот, ќе постави спомен плочи на камбанаријата на црквата Света Богородица Перивлепта и на дрвото, кое што е познато како кочеџик. Во рамки на Свети Климентовите чествувања ќе биде отворена изложбата со фотографии од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Спомен плоча посветена на светскиот научник Михајло Пупин ќе биде поставена на камбанаријата покрај црквата Света Богородица Перивлепта во Охрид. Вакво обележје ќе добие и дрвото кочеџик што се наоѓа наспроти црквата. Спомен плочите ќе ги постави Лајонс клубот Лихнидос од Охрид на 8 декември во рамките на одбележувањето на денот на Свети Климент Охридски, патронот и заштитник на градот. Камбанаријата кај овој верски храм, како што е познато, е донација токму од Михајло Пупин. Но досега ниту еден детаљ на објектот не алудираше дека тој е заслужен што градот добил огромна камбана. За жал досега немавме шанса на соодветен начин да ја доловиме приказната затоа што не беше означена приказката, не беше никако маркирано нити местото, нити историскиот контекст, кога е градена и со каков повод. Имено далечната 1923 година и камбанаријата и големото звоно се дар подарени од Михајло Пупин. И досега немаше никаква плоча, никакво известување. И на тој начин и туристите беа скратени со таа приказка. Ретко кој воопшто и знае од Охриѓани, а камоли да шириме таа вистина за они историски факти кои ги поврзуваат народите. Соодветно обележено ќе биде и познатото дрво кочеџик. Како што е познато, дрвото е посадено пред точно 130 години, за да се означат 1000 години од смртта на Свети Методи, братот на Свети Кирил. Лајонс клубот Лихнидос презеде уште една иницијатива, направивме мермерна плоча овој пат и на 8 декември, како дел од прославата за патронијот празник, ке го означиме повторно дрвото со тоа што го означуваме и моментот на садење пред 130 години, така да 2016 година заокружуваме со добар јубилеј. Во рамки на свеченостите по повод патрониот празник на Охрид, Лајонс клубот Лихнидос ќе организира и пригодна изложба со фотографии од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Најверојатно според професор доктор Зоран Тунтев, изложбата ќе биде насловена Охрид во времето на Михајло Пупин. Целта е да се долови дел од турбулентното време што владеело во овој период. По повод меѓународната недела на образованието, представници од Американската амбасада во Скопје, како и странски предавачи од Државниот универзитет од Тетово, денеска на студентите од Факултетот за туризам и угостителство им ги презентираа поволностите кои што оваа институција ги нуди. Овие програми не само што нудат стекнување на образование, туку тие нудат и можност на студентите да стекнат познанство од целиот свет, вели Газмен Тилјази, асистент за образовните програми во Американската амбасада. Средношколците најзаинтересирани за изучување на една година од своето образование во Америка.
После нив доаѓаа студентите, кои се заинтересирани за целосни постдипломски студии во Америка, вели Газмен Тилази, асистент за образовните програми во Американската амбасада, кој денеска беше во посета на Факултетот за туризам и угостителство во склоп на едукацијата на студентите за можностите за продолжување на своето образование во Америка. Според тоа што гледам дека средношколците се повеќе интересирани, програмата што нуди една година завршување на средно училиште во Америка е, можам да кажам, најзаинтересирани, значи повеќе има заинтересирани. Но исто така, втора поред би рекол дека е Fulbright студент програмата, која возможува целосни постдипломски студии во Америка, значи истекнување на звањето магистер на наука во Соединетите Американски држави или магистер Master of Arts. Според Илази, интерес за овие програми секогаш има, особено затоа што покрај образование, учениците имаат можност да остварат широка палета на познанства. Има, значи имаме ние кандидат оваа година финалистка од Охрид, која се квалификуваше за Fulbright студент програмата, пред неколку години имавме една од друга, значи зборувам за кандидатите кои се од регионот. На овој факултет, кај што сте вие денеска и ние, исто така имаме двајца професори кои биле преку Fulbright Scholar програмата за постдокторски студии во Америка. На предавањето присуствуваа и професори од странства, кои моментално предаваат на Државниот универзитет во Тетова, а на Факултетот за туризам и угостителство ги пренесоа своите искуства. This presentation was well. What I tried to do, Gazman pretty much covered everything. Денешната презентација помина добро. Она што се обидов денеска да го направам е да дадам краток приказ или компарација на тоа како е да се студира на голем универзитет како во Соединетите Американски држави, каде што сум имал прилика да предавам во споредба со овдешните универзитети. So today at the presentation I was sharing my experiences from attending an American university. Денеска на презентацијата го споделував моето искуство за тоа како би можел да извлечеш бенефит од можноста да живееш на ново непознато место. Бенефитот можеш да го извлечеш од културната размена, разбирањето и можноста да научиш повеќе. Американската амбасада нуди голема палета на стипендии за скоро сите професии и возрасти на студенти или ученици. Коалиција на младински организации Сега во соработка со Агенцијата за млади и спорт на Република Македонија го спроведува проектот Развој на политика за младинска работа. Целта на овој проект е да се овозможи активно вклучување на младите луѓе и младинските организации, со што ќе се обезбеди значено влијание на иднината на младите луѓе со фокус на дефинирање на препораки за развој на програма за младинска работа. Проектот се спроведува со поддршка на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност преку програмата Erasmus Plus, клучна акција 3, структурен диалог. Во струга преку структурен диалог се дефинираат клучните препораки за признавање на младинската работа во Македонија на Националната работилница за развој на политика за младинска работа. Преку признавањето на младинската работа во Македонија, според извршниот директор на Коалицијата на младински организации Сега, Зоран Илиевски, значително ќе се придонесе во развојот на идните младински политики во Македонија. Препораките појасни тој ќе бидат содржани во Бела книга за признавање на младинската работа, која ќе биде доставена до релевантните национални институции. Младинската работа, како што информира представникот од Агенцијата за млади и спорт Зорица Стаменковска, е еден од приоритетите во Националната стратегија за млади 2016-2025. Проектот го сочинуваат три фази, а неговата цел е да се овозможи активно вклучување на младите и младинските организации преку граѓански диалог со релевантните донесувачи на одлуки, со што ќе се обезбеди значајно влијание на иднината на младите со фокус на дефинирање на препораки за развој на програма за младинска работа, како и подобрување на влијанието на граѓанското општество во реформските процеси во согласност со критериумите за членство во Европската унија. Конференцијата се одржува од 15. до 18. ноември и е дел од проектот Развој на политика за младинска работа, што го реализира Коалицијата на младински организации Сега во соработка со Агенцијата за млади и спорт.
Како дел од своите програмски активности, а во рамки на одбележувањето на неделата на грижа за стари лица, Црвен Крст Охрид денеска па во наредните денови, со своите тимови од социјално-хуманитарната и здравствено-превентивната дејност, помогнати со членови од Сдруженијето Мозечен удар за борба против мозечен удар, ќе посетат стари лица во селата во општина Дебарца, при што ќе им поделат хуманитарна помош и ќе вршат основни здравствени прегледи. Општинската организација на Црвениот Крст од Охрид започнува со своите активности по повод неделата на грижа за стари лица. Лицата од третото доба ова и наредната недела ќе ги посетат тимови од социјално-хуманитарната и здравствено-превентивната дејност, подпомогнати со членови од Сдруженијето Мозочен удар за борба против мозочниот удар. Одбележуваме повеќе активности, здравствено-превентивни прегледи, едукации, помош на социјално ранливите стари лица кои живеат во руралните области во нашите општини и други. Неделата на грижа на стари лица официјално започнува во третата недела од месец ноември. Од 21. до 27. ноември ја одбележуваме неделата за грижа на стари лица, во рамките на која исто така планираме бројни активности насочени кон популацијата од старото доба во Охрид и Дебрца. Ваквите активности ќе продолжат во текот на наредната недела, со посета на стари лица во селата во Општина Охрид. Заживува манастирот Свети Георги Победоносец во Мала Речица. Верниците се помасовно доаѓаат за одбележување на празниците. Местото е гордо за епархијата, вели митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, кој денеска ја ослужи празничната литургија во чест на Свети Георги Ѓургиц. Заживува манастирот Свети Георги Победоносец во Мала Речица. Верниците се помасовно доаѓаат за одбележување на празниците. Местото е гордост за епархијата, вели митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, кој денеска ја ослужи празничната литургија во чест на Свети Георги Ѓурѓиц. Ова место е место, можам слободно да кажам, гордо за нашата епархија, бидејќи како од Феликс воскресна се и овој манастир и овој прекрасен конак. Се надевам дека со Божја помош, до година или последната, ќе извршиме големото осветување во чест на 50 година од автокефалноста на нашата Македонска православна црква. Сите они кои го носат денешното име на денешниот славеник Свети Ѓорѓи, нека ме честит имен ден или честита куќна слава, а Светиот Ѓорѓи нека се моли за нив и нека биде молитвен заштепник за нивните семејства. Осветувањето на манастирот ќе се изврши откако ќе се завршат планираните работи. Останува уште да се направи настрешница во дворот на манастирот, како и да се заврши фреско живописот. Работите по минатогодишните поплави биле отежнати поради раскопаниот и уништен пат кој води до оваа мала црквичка. Но сега се работи со полн интензитет. Верниците го чувствуваат, ја чувствуваат светоста на ова место и секогаш доаѓаат тука на овој ден. Од името на црковниот одбор на манастирот, сакам на сите кумови за минатата година да им го честитам кумството, а на новите кумови им посакувам многу среќа да има наредната година што доаѓа. Манастирот, гледате дека е веќе во финална фаза за обнова, остануваат уште некои детали да се средат и да добиеме благослов од нашиот митрополит, кој секогаш не удостојува на празниците и го посетува манастирот, да добиеме благослов за да го осветиме ова свето место. За годинава 15 кумови подготвија леп со паричка и закуска. Со Светиот Георги поврзани се повеќе празници во годината. Празникот што се празнува на 16. ноември е поврзан со обновувањето на храмот на Свети Георги и е познат под името Ѓурѓиц. Поврзан е со домашните служби во есенскиот период. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза следува метео на од 2.
Тоа беа 30 минути резервирани за првиот дневник на регионалната телевизија О2. Останете на овој канал и имајте пријатно попладне.